Okay. Kada se rodi, kada porasna? Ja sam roden vo selo Misleševo. Probaj go glasu, ali ti snima ubo. Dobre? Okay. Snima. Ja sam roden vo selo Misleševo, Struško. Меѓутоа, не сум живеам тамо, тамо сум живеам само еден месец, бидејќи после смртта на татко ми, кој погина на 4. мај 45. година, мајка ми си се вратила назад кај своите родители во село Ровник и тамо сум пораснат. Добро, и опиши го местото на раѓање. Место на раѓање во времето, во тоа време, Мислашево беше едно македонско село, доста влажно и со многу блато и кал. Бидејќи не сум живел таму, не можам да зборувам многу за него, ќе би проговорил за Ровник. Ровник е село кое се наоѓа сега на половина пат измеѓу Струга и Охрид, малку е на така одма под Ридот или под планината Чука. Пријатно село, пријатна местоположба и како што реков, барем нема многу кал како што имаше Мислешево. Добро, кажи ми како се менуваат сезоните во Македонија. Па, би рекол како се менува, бидејќи сега секако се менуваат поголеми промени во климатските и сезонските промени. Меѓутоа во Македонија или поточно во Охрид, бидејќи во Охрид Оровник спаѓа под Охридскиот регион, бидејќи тука езерото, зимите се благи или да речам не се толку ладни како што би можело да бидат ладни во Битола и во Скопје. Пролетта е секогаш убава пријатна, а летото секако непријатно кога има најповеќе луѓе. Дали се тоа повратници македонци, печалбари македонци, зборувам од време, а и сега. Исто така и полно со многу туристи. Езерото е многу убаво, многу чисто, водата е чиста и топла, така да туризмот во тоа поднебје е многу добар. А нашето село се наоѓа само десетина минути пешки од езерото. И што ти е најубавиот спомен од детството? Па кога би се набројувале спомени за еден човек тешко да се одлучи, бидејќи секогаш има многу спомени, меѓутоа еден од јас ќе кажам за еден тежок спомен, разделбата кога си доаѓа во Австралија и се делев со роднините, заминував на аеродром, со децата, старите плачат, си викат, никогаш нема да ги видиме, јас им обеќавам дека нема проблем, ке се видиме в година. За жал, се исполна нивното, никогаш не се видовме, заради тоа што дојдовме тука, па и уште ова да го сториме, уште она да го ставиме, се заглавихме во кредити, да купиме куќа, па да ги ишколуваме децата и на крајот на краиштата, старите, можам да речам, дека не видоја. Кога зборувам за старите, треба да исправам тука нешто, бидејќи јас кажав дека татко ми загина во војната. Мајка ми беше премажена, па јас живеев кај стрико на мајка ми. Така да старите, велам, мене не дочекаа да не видат повторно. Тоа е еден болен и негативен спомен, меѓутоа е спомен. Добро, и како го славиш Великден во Македонија? Или како го славеше Великден во Македонија? Чувството за славата на Великден беше таму голема. Како сите некако за Великден, за Божик и Илинден, бидејќи Илинден се славеше во нашето село. Уште со недели пред тоа се чувствуваше во душа да некоја благосостојба тоаѓат, ќе ти дојдат гости од далеко од Македонија, понекогаш дури некои нашинци што живееја и надвор од Македонија за тие денови доаѓаа, ќе се собереше фамилијата, ќе се извидевме, ќе се повеселевме, црквата беше полна и покрај тоа што беше полна ние како млади деца зборувам, бидејќи тогаш бев секако дете. Ќе имаше луѓе, проматари што ги викаа тамо, па продаваа секакви работи, ние
се радувавме на тоа, па овие што доаѓа од другите места, да речеме, на Македонија или тогашна Југославија, па ќе ни даја некој пара, па кејфој големи. Меѓутоа, прославата беше многу со голем, со нетрпение се очекуваа тие денови, затоа што тие денови беа не само слава за празникот, светиот празник, туку и слава за фамилијата, бидејќи тогаш беше единствениот и најдобриот начин фамилијата да биде заедно, од секаде собрана, или ако не заедно, барем ќе поминеја визита кај мене, кај тебе, кај другиот, кај сите роднини, и беше едно видување. Да, и зошто замина од Македонија? Па, зошто заминав од Македонија? Јас лично не заминав од економски причини, ниту пак од политички причини, бидејќи знам дека многу мина ќе речат од политички причини замина, меѓутоа јас не заминав ни од политички. Јас заминав од здравствени причини. Во Македонија секогаш имавме некои проблеми со здравјето и лекарите ни советуваа да излеземе, да одиме на друго место, да поживееме. Од тука заминавме во Италија. Во Италија ни беше добро. Климатските услови беа некако поарни и нада се опорави. Мене не ми беше толку лошо, ми беше добро. Меѓутоа, во Италија не смеевме да останиме, требаше да замениме настрана. Бидејќи во Италија, за да останиш, требаше да имаш... да си избеган од државата од која си живеел, а Италија и Југославија, тогаш се одеше без визи. Јас не можев да докажам дека сум избеган. И така да, изборот беше да се оди за Америка, меѓутоа од Америка не одбија, бидејќи некој шепнал таму дека татко ми бил партизан, па јас сум комунист, и американците ме прешкртаја. И така да, ова е единствениот избор, остана да дојдеме тука во Австралија. И како пристигна во Австралија? Во Австралија пристигнавме некаде 71 година, 4 дена пред католички Божик. Дојдовме во едно непознато место. Слеговме од бродот и не знаевме кај да одиме. Јазикот непознат, луѓето уште повеќе. Тој што дојде со нас, што на некој, ние треба што одиме за во Сиднеј, тој не излага да останиме овде, оти било поарно, па ќе ни поможи, па вака така, и на крајот останавме тука и се најдеме во една незавидна ситуација. Меѓутоа, се снајдовме, бидејќи италијанскиот јазик го научив во Италија, и така да, очекувајќи помош од македонците, добив помош од италијаните, и така некако се средивме и се снајдовме во таа средина. Добро, и колку време живееш во Австралија? Првиот пат, кажав, дојдовме во 71 година. После си отидовме назад, мислејќи дека ете, ќе останеме да живееме во Македонија. Меѓутоа, по две недели од кога си отидовме, ја видовме сликата, што ја сонувавме, не била таа вистинската. И на две години се вративме повторно назад и така останавме тука. Отидовме на одмор после 23 години. Се вративме назад, ебе, и сега сме од 81 година до сега, сме повторно тука во Австралија. Да. И имаш контакт со роднини во Република Македонија? Па имаме контакти мали, од мојата фамилија неа многу таму, бидејќи мајка ми беше премажена и сите тие моите двајцата браќа и сестри заминаа за Америка. Мајка ми почина во Америка, така да јас немам многу од фамилијата во Македонија, меѓутоа одржуваме контакти со фамилијата на сопругата, на Нада. Да. И... Кажи ми нешто смешно, или една смешка, еден виц. Тако треба и смешно, и смешно да кажеме. За смешен настан, да речем. Во животот, или денес, или вчера, што ти се случи?
Тешко прашање. Најлесното прашање, најтешко ќе го одговориме сега. А да го прескокнам, да се вратиме на тоа? Не, ќе се вратиме назад. Мислам, не ми текнува нешто со што да почнам, не да не знам, некој вис. Добро. И кој јадење најмногу го сакаш и како се прави тоа јадење? Па види, јас не сум изберлив многу на јадењата, све што ќе направи сопругата или кога појдам на гости, никогаш не сум рекол дека нешто не ми чини, не сум изберлив, меѓутоа сум роден во едно село каде што гравот е многу популарен. Да. И така да се уште ми е сладок и кога жената направи грав, бобче, што го викаат нашите од лерински места, и викам, немој да си сгрешила да го фартиш. Инаку и внукот ни јади многу грав, тоа е половина неговата мајка е италјанка, меѓутоа и тој јади грав и ја викаме музикално манджа. Добро, сега да се вратиме на нешто смешно или... И да се вратиме, шо? Кажем некој смешка. Да. Се сеќаваш на нешто смешно или? Па се сеќавам, види. Се сеќавам како дете. Ага. Ке ги чекавме, бидејќи аеродромот беше по селото и се разбира што требаше да дојат некои гости од на владата на Југославија или на владата на Македонија и одна во Охрид доаѓа и кој прво ќе ги чека, него ние од обличениците од ближните села. Е, едно време се случи да доаѓа Индира Ганди. И, а Тито и Лазо Полишевски требаше да питат со неа и сега викаат сите, а во нашето комшиско село имаме и албанци. И тие вика, ти то лази, а па другиот вика, абе, кој дојде? Абе, вика, абе, дојде Индира Ганди со сопругата. Да, точно. Добро, и овие слики што ги држиш, можеш да ги... Добро, опиши ги сликите што ги држиш. Не, остај. А, веќе, што ми правиш да ти ја покажам сликата прво? Не, не треба. Окей, да. Добро, само опиши ги сликите. Па, оваа слика го прикажува Сопирот во Трнец. Во Трново. Тоа е Сопирот на задгранична средба, за мене погрешно наречена, или средба на егејските македонци, кои секогаш се собираат таму и одржуваат прекрасен пикник. Јас, за среќа, 2004 година бев таму и нема да ја заборавам. Бидејќи и млади, и стари, специфично децата бегалци и нивните поколенија, го се постојано таму. И се разбира и политичарите само се таму за обеќавање и избирање политички поени. Прекрасно е да се гледа, меѓутоа и многу мачно, кај што ќе се видат стари луѓе истерани од Македонија, кои од Македонија велам точно од под Грција истерани, кои доаѓаат да се видат уште еднаш и уште еднаш и уште еднаш, а не можат да се вратат. Така, тука е најдоброто место да се сретнат со своите роднини од егејскиот дел на Македонија. Музиката и сите таму организирани работи претежно се патриотски, а се разбира и самата средба, самото име на средбата го покажува тоа. Не знам, кога би зборувал за тоа, некако ми се стега срцето. Тоа пак слика, една слика на едно егејско село, си мислам дека е слика на селото Рула. И на неја се гледаат само две нови и една пост, и две постари куќа, една така постара и другата многу стара, и рушевини, што значи дека тоа село се иселило, се напуштило,
Чии се овие новите куќи не се знае, може би се од дојденци кои дошле тука, државата Грција им го дала местото да живеат и да... А нашите, за жал, не можат да се вратат. Према големината на ова голема градба, ова може би би било и селското училиште во тоа село, меѓутоа е растурено, како што се гледа на сликата, турено, и гледам повеќе други куќи турени. Меѓутоа, топлината што ја дава природата и планината на своето, ја топли душата. Ова пак слика е слика на еден обичен селски живот. Мене вака од самото гледање ми изгледа дека е некаде од Мариовското. Ете тука се прикажува како се перат алиштата во копанката, се топли водата во котелот. Како се плакната листата потака старата жена, а како и младите девојчиња овде од својата мајка се учат и тие да перат и да го продолжат мајчиниот занает, кучиниот занает и чистењето и перењето. Добро, благодарам многу. Благодарам и јас.